Јас, на пример, не сум така. Јас, на пример, да те гледам вака ти кај шо страдаш емпатирајќи за мене, ќе речам, бо, колку е ограничен. Да. Така ми идат, не знам. Кој ќе си Не знам. Кој ќе си овен во хороскоп? Не, знаеш што, ние глумциве, емоција за нас, тоа е на работа, брат. Со тоа работиш, тоа ти е како секојдневие. Како, на пример, не знам, како, на пример, в банка да работиш и да дојдеш дома да ти речет: „Леле, да видиме нешто со сметкиве, да средиме кредитов“, одма ќе му речеш: „Молим те, молим те. Цел ден глата ми чадит, работам со стамбени кредити, молим те, значи, не прави ми за тоа муабет.“ Исто за нас е, на пример, цел ден ојш онаму. Детево ќе ти се удри. Душата ја ставаш. Детево ќе падне, ќе се удри и ќе почне: „Тато, се удри“, и Достоевски не ти е поминат. Молим те, бе, душо, молим те. Шо е ова, значи, до сега со колегава се, молим те, значи, те молам, значи, злостор и казна цел ден денеска. Те молам, дај да олабаиме малце, еј. Ништо не ти е. Не драматизирај. Ама си се удрил на коленото. Ме боли. Ама не, акт немаш, ќе му речеш ти одма. Ме искусов даљан ми замина, не можам. Дај малку да повервам. Сега со ова не ти е драматично. Не многу ти е, некако молим те, молим те. Почетнички, Достоевски не ти е поминат. Не, нек ни ми застана со кола, свирит нешто. А, мам, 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 мам. Викат нешто од таму мотори в пенџере, му викам: „Дечко, дај бе, не ми се понашај ко на прва читачка проба, бе. Дај, молим те, ола, дај, те молам.“ Кај да е премиера иде, бе, да? Не може на прва, бе, брат, емоцијава. Текстот ти е, ај, молим те, ако сакаш, премести ја колата и прво ти идат со викање да ми го кажеш. Не, мислам, како на прва е, бе, брат. Дај му малце нивоа, лери, дај му, изиграј го, море, брат, треба да го осетиш. Да. Да го скриеш, ти треба да го скриеш чувството, публиката да знае, јас да не знам. И вака ме гледаше, и немаше избор и рече: „Ај, са тебе, ќе се разберам.“ Удрен.